Можеме да почнеме? Можеме, да. Добар ден на сите. Јас би се заблагодарил од мое име, од името на Советот, од името на граѓаните на општина Велес за присуството на министерот за спорт Борко Ристевски и неговиот тим и да ги поздравам пратениците во Собранието на Република Македонија кои што потекнуваат од Велес, претседателот на Советот, советниците, и да ги информираме граѓаните за една прекрасна работа која што после 20 години барање на граѓаните и можам да кажам дека после 44 години од изградбата на овој стадион и на оваа атлетска патека се случува целосна реконструкција. Се работи за реконструкција на атлетската патека на стадионот на нашиот познат фудбалер Зоран Паунов од Велес. Моментално може да видите дека градежните работи се одвиваат веќе отприлика десетина дена. Денеска имаме асфалтирање, а се Господ напред, со подобрувањето на временските услови ќе имаме и поставување на тартан патеката, која што е согласно сите светски, согласно сите стандарди од понеделник. Оваа инвестиција е преку Министерството за спорт на барање на општина Велес, кој што изготви документација, кој што го обезбеди надзорот, ревизија и одобрение, и ние со министерот во изминативе две години можам да кажам дека интензивно зборуваме за потребите на спортот во општина Велес и за потребата за реконструкција на оваа патека, заради тоа што во општина Велес има многу и професионални, но и оние луѓе кои што рекреираат, а е потребно еден на ваква реконструкција. Само неколку технички карактеристики за јавноста: се работи за вкупна површина од 4700 метри квадратни, од кои 3900 се во кружен облик и 800 метри квадратни се оваа права линија која што има осум патеки за трчање на 100 метри. Можам да кажам дека патеката ќе има шест ленти и осум ленти, оние што ги спомнав претходно за 100 метри. Благодарност до Министерството, благодарност до владата, до премиерот Христијан Мицковски, кој што има слух и се одзва на потребите на општината, за да обзнаниме уште една убава работа која што му се случува на Велес. Ние како општина Велес ќе продолжиме да работиме интензивно на подобрувањето на инфраструктурата спортска. Во изминативе неколку години реконструиравме неколку спортски сали. Месецов треба да почне и реконструкцијата на спортската сала Гимиџи, која што исто така финансиски поддржала Министерството за спорт и преку владата и со финансиски средства на општината, но и за други работи кои што се случи во општина Велес, а се поврзани на спортско-рекреативни комплекси низ целиот наш град, кои што масовно ги користат нашите деца и нашите рекреативци, кои што исклучително сум задоволен како се посетуваат, можам да кажам и како се чувствуваат, заради тоа што комплексот во Превалец, комплексот во Дворови, зад гимназијата навистина се посетени и добро чувани од нашите сограѓани.